Констатирана оставката на Груевски, собранието гласа за самораспуштање. Јоханес Хан од Брисел, договорите се за датумот на изборите. ВМРО ТПМНЕ и ДУИ, изборите во април се единствено решение. Фондот за здравство предупредува над 130.000 лица со висок ризик од кардиолошко заболување. Невреме во регионот, снегот и мразот предизвикаа проблеми на Балканот. Бегалска криза, Словенија најави суспендирање на Шенген. Ново крвопроливање во Турција, во експлозија починаа двајца. Најнов извештај на Оксфам, 62 луѓе се богати колку половина светска популација. Информативен магазин на телевизија 21, добре дојдовте. Председателот на Собранието Трајко Велјановски вечерва ја констатираше оставката на премиерот Никола Груевски и заклучи дека од денеска престанува мандатот на целиот владин кабинет, а владата останува на сила додека не биде избран нов владин состав. Груевски не го искористи своето право да дојде и лично да ја образложи оставката. СДСМ ја напушти седницата. Што во моментов се случува во Собранието, ја прашувам колишката Искра Опеческа, која ја следи седницата. Искра, зашто дискутираа претениците? Добро вечер, Васко. ВМРО ДПМНЕ и ДУИ денеска заеднички предложи овде во Собранието распуштање на парламентот. Одлука која со оглед на мнозинството што владачката коалиција го има во Собранието, истата ќе биде изгласана вечерва, а ќе почне да важи од 24 февруари, односно 60 дена пред предложениот датум за избори 24 април. Ова е единствен начин граѓаните да одлучат сами на избори дали сака деструктивна политика или градење на болници и училишта, рече координаторот на пратеничката група на ВМРО ДПМНЕ Илија Димовски, образлагајќи го предлогот зошто собранието треба да се распушти денеска. Пред почетокот на расправата за распуштањето на собранието, СДСМ ја напушти седницата, а координаторот на пратеничката група Горан Сугаревски рече дека ова е голем ден, бидејќи граѓаните цели 10 години чекале за, како што вели тој, крајот на оваа криминална власт. Повтори дека за СДСМ не се прифатливи избори без прочистен список и регулација на медиумите. По ова, пратеничката група на СДСМ замина од собраниската сала. Пратеникот на Демократскиот сојуз до вчерашниот коалиционен партнер на ВМРО ДПМНЕ е Павли Трајанов, најави представка до Уставниот суд, односно, како што рече, тој ќе оспори ова одлука за одржување на предвремени избори на 24 април, бидејќи, како што вели тој, одлуката не е ниту законска, ниту е пак според Уставот. Од досегашната расправа помеѓу пратениците за истакнување е говорот на независната пратеничка Соза Грчева, бидејќи таа вели дека ова е тажен ден, затоа што, како што смета таа, одлуката за распуштање на собранието е влезла уште една поголема криза. На ова и реплицираше пратеникот од владачката партија Крсто Муковски, кој вели дека со распуштањето на собранието и одржувањето на избори ќе се реши агонијата на граѓаните, кои што секојдневно барат да се разреши политичката криза. Инаку, на не цели два часа по констатираната оставка на Груевски, председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов токму во овие моменти на вилата Водно го врачува мандатот на новиот мандатар за влада Емил Димитриев. Ќе повторам уште еднаш со оглед дека мнозинството што владачката коалиција го има во парламентот, известно е дека генералниот секретар на ВМРО ДПМНЕ Емил Димитриев ќе биде новиот премиер на Република Македонија. Од собраниските служби сука неофицијално информираат дека не е исклучена можноста уште вечерва тој да биде и официјално избран за премиер, а со тоа Македонија ќе добие и нова влада. По моментов е пауза во собранието, бидејќи, како што објасни председател на собранието Трајко Велјановски, имал неодложна работа. Па се до 20 часа пратениците ќе одмарат и со новинарските екипи ние остануваме тука за најновите информации што ќе се случува. Тука ќе се јавиме во второто издание на Вестите Васко, ако има прашања. Да, искра ти благодарам за деталниот извештај. Очигледно не очекува бурна политичка вечер. Остануваме секако на позицијата да ги известуваме гледачите за сето на што ќе се случува. Ти благодарам уште еднаш за извештајот.
22 политички партнери од коалицијата за подобра Македонија предводена од владеачката ВМРО ДПМН е денеска едногласна одлука да излезат на изборите закажани за 24 април. Лидерот на ВМРО ДПМН и премиер Никола Груевски рече дека со ова владеачката коалиција покажала дека е подготвена да стави крај на политичката криза. ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија денеска се откажа од сите забелешки за методологијата за прочистување на избирачкиот список предложена од Државната изборна комисија. Оваа институција има и капацитет и време да го направи тоа, изјави попладнево лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски по средбата со коалицијските партнери. Денес, почитувани граѓани, со гордост ви соопштувам дека нашата држава тргна одлучно да се стави крај на политичката криза и да напредуваме храбро кон единство. Ова започнува со изборите на 24 јануари. Цврстото стоење позади избори, кои беа договорени од страна на сите партии во Пржевина, е реафирмација на нашата верба во демократија. Груевски, кој не дозволи прашања од медиумите, рече дека Државната изборна комисија и Министерството за внатрешни работи, кои, како што вели тој, се во рацете на СДСМ, имаат капацитет да гарантираат фер и демократски избори. Од името на коалицијските партнери, меѓу другите се обрати и лидерот на ГРОМ Стефче Акимовски, кој ги повика партиите, институциите и граѓаните на 24 април да бидат навистина на својата задача, се со цел одржување на фер, мирни и демократски избори. Иван Стојковиќ од Демократската партија на Србите во Македонија изјави дека коалицијата за подобра Македонија донела едногласна одлука за учество на изборите во април годинава. Да се заврши така наречениот дуализам на власта, кој согласно пржевскиот договор понекогаш доведува до гушење или до, условно кажано, слаба работа на институциите, ние едногласно донесуваме одлука коалицијата за подобра Македонија да излезе на изборите на 24 април. Клучна причина за одлуката да се оди на избор е можната ескалација на економско и безбедносно политичката состојба во земјава, изјави Кенан Хасипи од Демократската партија на турците во Македонија. И мислам дека после тоа ново пробираната влада ќе може да го спроведе она што го има зацртано, а зацртаното е стратешките определи наши да се биде член на НАТО алијансата и да започне преговорите за евроинтегрирање на Република Македонија. Според изборниот законник, на изборите ќе се гласа како и досега според пропорционалниот модел во 6 изборни единици и 20 пратеници. Ново е тоа што диаспората ќе гласа во една изборна единица која ќе даде тројца пратеници со избројна на гласови како што се избираат пратениците во Македонија. Финансиите се ограничуваат на 110 денари од освоен глас. Државната изборна комисија ќе гласа со консензус, а ако не успее да постигне одлука, надлежен за решавање по жалбите ќе биде управниот суд. Во овие моменти во вилата Водно, претседателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов му го врачува мандатот за состав на нова влада на Емил Димитриев. Имаме екипа и таму, е колешката Габриела Димковиќ Мишевска. Габриела, доколку се слушаме, повели? Да, точно, Васко, се наоѓаме точно во вилата Водно, во резиденцијата на претседателот Ѓорѓе Иванов, кој во секој момент се очекува да го прими ново назначениот мандатор Емил Димитриев, подсетуваме од редовите на ВМРО ДПМН, кого премиерот Никола Груевски го назначи уште на 14 јануари. По ова се очекува новиот мандатар да се врати во собранието и да ја формира новата техничка влада. Исто така се очекува новиот мандатар да даде изјава во која што ќе информира јавноста околу деталите за она што ќе се случува. Габриела, ти благодарам за овој краток извештај. Секако телевизија 21 ќе информира за сите настани кои што ќе следуваат и за сите актуелности во текот на вечерта. Ти благодарам уште еднаш. А ДУИ ВМРО ДПМН се децидни избори ќе има на 24 април. Лидерот на ДУИ Али Ахмети рече дека тој датум е единствено решение за да се окончи политичката криза. Предходно на социјалните мрежи се огласија и функционери на ВМРО ДПМН и ДУИ. Лидерот на ДУИ Али Ахмети е категоричен. Изборите ќе се одржат на 24 април и според него единствено решение за политичката криза е одржување на избори на тој датум, како што е предвидено со договорот од Пржино. Ветниот зид е
Единствено решение за да заврши политичката криза организирање на предвремени избори и тие да се одржат на 24 април 2016 година. Лидерот на ДУИ апелираше до сите политички субјекти да го почитуваат договорот за избори на 24 април. Тоа спомна и најголемата опозицијска партија во земјава СДСМ, велејќи дека таа не треба да се исклучи од процесот на почитување на договореното од Пржино. Акома мендоем. Се уште сметаме дека има простор сите оние кои мислат дека датумот не е соодветен да се изјаснат и да го испочитуваат постигнатиот договор меѓу четирите политички партии и меѓународната седница. Македонската опозиција треба да биде дел од процесот за почитување на постигнатиот договор. Тој негираше дека имало средба меѓу лидерите на четирите политички партии за нов обид за одредување на датум за избори. Во меѓувреме и извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ застана зад предлогот изборите да се одржат на 24 април. Според ова партија ДИК има законска надлежност, капацитет и целосна поддршка од државните институции за прочистување на избирачкиот список и исполнување други услови за спроведување на фери демократски избори. Денес и високите функционери на ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ преку социјалните мрежи нагласија дека изборите во земјава ќе се одржат на 24 април и дека овој датум нема да се одложи. Избирачкиот список може да се прочисти до крајот на март, сметат членот на Државната изборна комисија Субхија Купи. Предуслов е сите политички партии да дадат согласност за предложената методологија. Првиот човек на ДИК не беше достапен за коментар. Дали е наставо дека не може да се стаса да се подготват изборите до април? Крстување на податоци од различни бази како МВР, ФЗО, Управа за водење на матична евиденција, Агенција за вработување и други институции е предвидено со методологијата за прочистување на избирачкиот список. На спорните места ќе се прави теренска проверка. Четирите политички партии треба да дадат согласност за методологијата. До сега забелешки дале ДУИ и СДСМ Велија Купи. Додава дека доколку навреме се обезбеди согласност од сите партии, операцијата треба да заврши до крајот на март. Да се приклучат на ова операција, заедно со Државната изборна комисија, да биде подготвено до заклучување на избирачкиот список, што предвидува негде до крајот на месец март месец, и тогаш да излегуваме со нов документ со кој ќе биде кредибилен и преочистен избирачки список, како што ми ја предвидуваме со методологијата. ДИК треба да биде единствена и јасно да каже во каква состојба е избирачкиот список, затоа што таа е единствена надлежна која гарантира законидоста на изборите, вели во телефонската изјава Александар Новаковски, поранешен председател на ДИК. Новаковски додава дека во дадениот момент таа треба да излезе со заеднички став и да ја информира јавноста. На неколку наврати кажав дека секој кој ќе се пријави да биде член во ДИК треба пошто да знае што го очекува. Ево, дојдоа во тој момент. Не сме, може да има разлики, може да има различни мислења, но не може да се излегува со различни ставови за толку сериозен политички момент, толку сериозна политичка ситуација во државата, кога целата меѓународна заедница е загрижена, а тие да даваат различни изјави. Тоа покажува колку у ствари не знаат некои луѓе каде и со што се нафатиле. По вчерашната изјава председателот на ДИК Александар Чичаковски остана недостапен за коментари покрај нашите обиди да побараме став дали и понатаму е на истиот, дека доколку изборите се одржат на 24 април нема доволно време за прочистување на избирачкиот список. Лидерот на ГРОМ ја повика Државната изборна комисија да се зафати со работа и да не биде, како што рече, продолжена рака на партиите, да работи стручно и професионално во интерес на државата и незините граѓани. Затоа што, како што рече Акимовски, ДИК како институција е една од најважните за излез од политичката криза. Што е причината за тоа што не си ја вршат работата и можат ли да им одговорат на граѓаните што во изминатите 4 години всушност тие работеле? Наше мислење е дека за 4 години да им го дадат и списокот на Кина, би требало да го прочистат избирачкиот список на Кина, а не на Република Македонија. Сакаме јавно да прашаме, дали повторно ќе се служат со истите трикови? Па председателот на Државната изборна комисија ќе си дава оставки, ќе кажува дека се неспремни и ќе имаме двојство во Државната изборна комисија.
Договорете го датумот за изборите, порача од Брисел еврокомесарот за проширување и добрососедска политика Јоханес Хан. Рече дека е потребна политичка волја за одржување на фер, транспарентни избори според меѓународни стандарди. Комесарот за проширување на Европската унија Јоханес Хан од Брисел ги повика политичките партии во Македонија да одредат датум за да им стават крај на недоразбирањето околу изборите. Тој призна дека во одржаните разговори во Скопје се дискутирало за датумот на изборите и можноста за нивно одложување. Јас реков дека треба да се одржат избори кои би имале високо ниво на подготвеност и истите да бидат фер, транспарентни и со меѓународни стандарди, рече комесарот. Тој додаде дека вложил максимални напори за да се обезбеди потребното наблюдување на процесот, како што е наблюдувачката мисија ОДИХРА, од каде што ќе бидат испратени 24 наблюдувачи кои ќе престојуваат подолг временски период. Тој потсети дека во Турција биле испратени 30 такви наблюдувачи и 3400 други наблюдувачи на денот на изборите. Тој истакна потребата на враќање на довербата со цел земите членки на Европската унија да се убедат за продолжување на преговорите за членство на Македонија кон унијата. Што поскоро реформите се спроведат, толку подобро за земјата да биде подготвена за евроатланската перспектива. Значи, одговорните луѓе треба да се грижат за земјата, бидејќи народот тоа го заслужува. Во врска со петочните коментари дадени во Скопје околу безбедноста на Македонија, сходно со бегалската криза, европскиот дипломат ја повтори можноста на соочување со слична ситуација со она од минатата година, а рече дека и економската состојба и невработеноста представуваат прашања кои бараат внимание на владата, но и на опозицијата. Затоа комесарот Хан побара од политичките представници во земјава да се согласат за датумот и за другите предстојни предизвици. Во врска со прашањето за законот за медиумите, тој рече: Она што е важно за оваа земја и не само за неа, туку и за многу други земји од Западен Балкан, е што треба да се оддалечи од овој црно-бел пристап. Во демократијата треба компромиси, а тие не се ништо лошо. Секогаш некој добива нешто и нешто дава. Ова е во интерес на сите за да бидеме посилни. Ова треба да се научи од политичката елита и според комесарот, ако се продолжи така, не може да се напредува и треба да се свати дека се работи за соработка и за изногјање на прифатливо решение за двете страни, вели тој. Ова е природата на демократијата за постигнување компромис. Ова го изјави Јоханес Хан за медиумите пред средбата на министри за надворешни работи на земите членки на Европската унија во Брисел. Методологијата за прочистување на избирачкиот список беше тема на денешниот состанок на работната група што ја води белгискиот посредник Питер Ван Хоуте, а на кој учествуваа представници на четирите политички партии ВМРО, ДПМН, СДСМ, ДУИ и ДПА. На денешниот состанок на работната група биле разгледани двата предлог правилника за начинот на водење, ажурирање и прочистување на избирачкиот список што Државната изборна комисија ги испратила до партиите. Иако овие предлог правилници се подготвени, сепак партиите ќе треба да се договорат како ќе се прави прочистувањето на избирачкиот список, дали со целосна теренска проверка од куќа до куќа, како што беше договорено, или пак само ќе се проверуваат сомнителните адреси. Шефот на грчката дипломатија Никос Кодзијас во Брисел се сретна со македонскиот колега Никола Поповски, соопшти грчкото МНР. Двајцата министри разговарале за најновите случувања во врска со бегалците и мигрантите, последните настани во Македонија за процесот за решавање на прашањето за името. Средбата се одржала на маргините на Советот за надворешни работи на Европската унија, што се одржува во Брисел. Диабетесот, кардиоваскуларните и бубрежните болести се најистакнатите здравствени проблеми во земјата, информираше Фондот за здравство. Апелираат до граѓаните да направат здравствени контроли за рано откривање на болестите. Над 134.000 граѓани имаат проблеми со срцето, од кои 10% од нив може да доживеат фатални последици во следните 10 години. Диабетесот е заболување кое најчесто се диагностицира, при што евидентирани се над 579.000 болни, од кои 3.000 се со висок ризик. Кај помал број граѓани диагностицирани се болести на бубрезите, односно кај 2600 пациенти, се проценува дека 1300 од нив ќе завршат на диализа.
Овие податоци ги објави директорот на Фондот за здравствено осигурување Орхан Рамадани по повод објавувањето на превентивните контролни мерки за преземање на превентивни мерки за рано откривање на кардиоваскуларните болести, болеста на бубрезите и диабетесот. Овие контроли се направени во текот на 2014-2015 година од страна на матичните лекари. Во 2014-та и 2015-та се реализирани контроли за превенција на овие болести, кои припаѓаат на возраст од 14 до 64 годишна возраст. Таргет групи биле 1 милион и 300 илјади осигурани граѓани, од кои 655 илјади, односно 52 пациенти од населението направиле превентивна контрола. За таа цел од Фондот за здравство, секој лекар зима 20% месечна капитација. Според Рамадани, овој проект е огледало за превенција на ширењето на овие болести. Директорот на Фондот за здравствено осигурување Сашо Стефановски најави дека од 1. Септември ќе почнат превентивните контроли и во педиатријата, кои ќе имаат за цел рано откривање на деформацијата на рбетот кај децата. Во новиот двогодишен циклус сакаме да информираме дека новина се превентивните цели кај педиатрите. Грижата за здравјето започнува од нераната возраст, и затоа педиатрите треба да реализираат превентивни активности за рано откривање на нарушување на видот, слухот и говорот за деца од 3 до 6 години и рано откривање на деформитети на рбетниот столб за деца од 6 до 14 години. Матичните лекари и педиатрите имаат задача во текот на следните 2 години во согласно со динамиката да ги повикаат сите осигурени пациенти на контрола. Фондот за здравство ги повика и граѓаните да одговорат на повиците за контрола од матичните лекари. Поради скапата домашна и неквалитетна пченица, но и ефтино жито и брашно од странство, овој сектор е неконкурентен, велат од мелничко-пекарската индустрија на Стопанската комора. Иако енергенсите поевтинуваат и на пазарот има ефтино српско брашно, засега не се размислува за поевтинување на лебот. Стопанската комора на Македонија побара заштита на производителите на пченица и брашно. Проблемот постои од неконкурентните цени и увозот на пченица. Ова денес го изјави представникот на Стопанската комора Васко Ристовски, кој ги презентираше предизвиците за 2016 година. Според него, најголемиот ризик за домашните производители на брашно доаѓа од неконкурентните цени поради високото ниво на увоз. Ова, според Стопанската комора, им создава проблеми на домашните производители, кои се принудени да ги намалат работните места. Најголема конкурентна земја е Србија, која извезува пченица во Македонија со исти цени како и домашните. Ристовски рече дека е потребно да се превземат титни мерки со цел заштита на мелничко-пекарската индустрија, што според него е пред целосен колапс. Тој рече дека неколку компании најавуваат и можно затворање. Домашните мелничари имаат намера да побарат субвенционирање и тоа 2,5 денари по килограм откупена пченица од последната реколта. Се работи значи за разлика во цена од откупната цена на домашната во периодот на откуп во споредба со цената која беше во Србија, од каде што доаѓа најголемиот износ. Ристовски упати критики до надлежните институции дека не ги прават потребните анализи во акредитирани лаборатории затоа што во повеќето од случаите увезеното брашно не е квалитетно. Анализите на мелничката индустрија при Стопанската комора на Македонија покажуваат дека за период од 4 години практично за околу 30% е зголемен увозот на брашно на годишно ниво. Граѓаните на Карпош 4 преку писмо испратено до градоначалникот на општината Стефчо Јакимовски се обидуваат да го спречат спроведувањето на урбанистичкиот план на нивната територија. Според ова граѓанско движење, предложениот урбанистички план е на штета на зеленилото. Од секторот за урбанизам на општината велат дека парковите нема да бидат допрени и дека се е согласно закон. По реакцијата на Општина Карпош дека зелените површини на нивна територија нема да бидат допрени, жителите од оваа општина преку писмена порака се спротивставуваат на спроведувањето на урбанистичкиот план. Според граѓанското движење Ние сме Карпош, доколку овој закон биде изгласан, тогаш нивното влијание ќе биде многу поголемо. Влијанието би било огромно, Карпош ќе биде уништен како населба. Планирани се повеќе објекти, изградба на нови објекти. Тие нови објекти ќе барат нови паркинзи и нова инфраструктура. Изјавата на градоначалникот дека ниту едно дрво, ниту една педа нема да се да ја исече, точно тој нема да ја исече, ќе исечат инвеститорите. Ќе дојдат луѓето што ќе дојдат и извршат притисок
нив ќе им треба уште животен простор и парковите ќе бидат осудени. Од секторот за урбанизам на општина Карпош за ТВ 21 велат дека парковите нема да бидат допрени дека се е согласно законите. Сите параметри од генералниот урбанистички план се содржани во деталниот план и процентот на зеленетост. Значи строго е внимавано и за тоа. Значи не се зафаќаат зелени површини. Еве го детското игралиште, еве ја градинката, значи не станува збор за никакви. Малце имаме проширена површина на бидејќи стално се жала граѓаните на паркирање, значи имаме дел површини зафатено со паркинзи. Меѓутоа детските игралишта си остануваат. Од неформалното движење Ние сме Карпош 4 изјавија дека нивните барања се основани, покажала физибилити студијата на УСЕИД, кој според нив ги подвлекува проблемите со предложените урбанистички планови, како и за нивното влијание врз секојдневниот живот на жителите. Констатирана оставката на Груевски, собранието гласа за самораспуштање. Јоханес Хан од Брисел, договорите се за датумот на изборите. ВМРО ДПМН и ДУИ, изборите во април се единствено решение. Фондот за здравство предупредува, над 130.000 лица со висок ризик од кардиолошко... Новите информации од земјата и светот се достапни на tv21.mk. Пријатна вечер.